Работиме транспарентно и домакински. Не сме трошале пари по политички партии и фудбалски клубови. Штипското сдружение на пензионери реши со пресконференција да ги отврли тврденијата, што пред десетина дена ги упатија од иницијативен одбор на група пензионери кои бараат одговор за финансиското работење на сдружението. Во годината во која сум председател на сдружението, одговорно тврдам дека средствата за изборите и за ниједна партија, невладина организација или спортски клубе не се дадени како што се тврдат луѓето од иницијативниот одбор. Сдружението ангажира адвокат кој треба да се справи со деликтите на предходното раководство, кои за наше согледување финансиски се големи. Како? Начинот на менаджирање, изградба на домот на пензионери, аванс дадени на приватни фирми за снабдување на огревно дрво, а од овие фирми веќе трета година недостасавени са и парите невратени. Имаш обид да се наруши угледот на сдружението, дека е исплатена одредена сума на политички партии и така натака. Сметаме дека тоа е паушални тврдења. Еве денеска има покани, никој не дојде од поканете политички партии да видиме дали е вистина тоа, на која дата, на која сметка се исплатени, на кој начин се исплатени. Така да сега немаме донесена одлука да поднесеме тужба за клевета и наврата. Во наредниот период ќе одлучиме што ќе правиме. Раководството на Сдруженијето на пензионери во Штип е подготвено да даде оставка, но не пред да се расчистат дилемите околу нивното работење. Ке чека да заврши судската постапка, а евентуалната оштета, што би ја добиле, планираат да ја донираат. И на крајот, од мене и од моите соработници, се бара оставка. Да, спремни сме да поднесеме, но не на овој начин. Прво ќе докажеме исправноста на нашето работење, судска разврска за клеветите и нарушување на угледот и личноста на Сдружението, кое е афирмирано и надвор од нашата држава. А за добиената оштета, судските пресуди ќе ја донираме на Сдружението за деца со посебни потреби. Од иницијативниот одбор, одлуките за оставка ги поздравуваат, сметаат дека само така ќе се расчистат дилемите и има или не криминал во работењето на Сдружението на пензионери. Што се однесува до домот на стари лица што им ја испразни сметката и однесе над 600.000 евра, се чека да заврши судскиот процес, пошто ќе се знае дали објектот што сега е дивоградба ќе се урива или изградбата ќе продолжи.